Денес ја одбележуваме 6-та меѓународна научна конференција во организација на Факултетот за туризам и бизнис логистика, именувана како предизвиците во туризмот и бизнис логистиката во 21-виот век. Во организација на Факултетот за туризам и бизнис логистика при Универзитетот Гоце Делчев Штип. Оваа година можам да кажам дека интересот се повеќе се зголемува од страна на бизнис заедницата, од страна на академската заедница. Има едноставна причина за тоа, бидејќи ние постојано водиме една отворена комуникација со сите овие стожери, бидејќи на таков начин сметаме дека поуспешно ќе ги детектираме сите состојби кои што се случуваат во економијата, во општеството, а на тој начин ќе градиме подобра иднина за нас и нашите млади. Оваа година, како и минатите 3-4 години, традиционално веќе ни стана во рамките на оваа конференција да правиме и панел дискусија на одредени актуелни теми. Оваа година актуелната панел тема се однесува на глобалната динамика и нејзиното влијание врз сите оние можности за економскиот раст, каде што детално ќе ги анализираме бизнис секторот, туризмот и културата. Сметам дека сите панелисти кои што ги вклучиме успешно ќе дадат препораки за она што ни се случува како на микроплан, така и на макроплан, од едноставна причина бидејќи тие се директни креатори на политиката. Заедно со изнесените ставови преку трудови од страна на сите автори, мислам дека ќе правиме едно општество кое што е подобро за сите, од една страна, но и од друга страна ова ќе бидат препораки кои што ќе се однесуваат на тоа како да градиме ефективни политики кон економска обнова, како да градиме позелена, подигитална, но и порамноправна економска политика. Оно што би сакала да го кажам и да го потенцирам е дека сите ние треба да направиме напори, бидејќи сите ние сме подеднакво битни, треба да ја потенцираме и да ја зацврстуваме таа колективна свест и визија која што треба да постои помеѓу бизнис секторот, индустријата и образованието. Бидејќи младите се суштината за еден квалитетен обстанок за сите нас, градењето синергија и сослушувањето на сите оние заеднички потреби кои што ги има образованието, кои што ги има бизнес секторот, ќе возможи намалување на неосогласеността помеѓу она што значи понуда на вештини, но и она што значи побарувачка на пазарот на труд.